О, Поленка, стари стърхалак, ќе ги создаваш. Са ќе видите каса каре прчка. Еј, са да не препрчаш. Браво! Е, тоа не е облаци. Какви облаци, не? Тоа е магла. Оти масло кога са ко магла. А не слуш ли как грми? Со кој тука? Собри којнето, кад ти викам, застани, бе! О, собри којнето! Е, пустите ги, генерале! Јас барам колата! Каро, дај јас малку да покарам. Да ми помине на рако, нели не иска колата, малкичко коляј да усетам. Абе, зашо ти да ме препрчаш, ка може би сам? Пусти ме! Јас карам колата! Гледајте! Гледајте каква долина! Патот прав! А коз се съгледе, тудек слева! Води сметка, бе! Ќе не умрнеш! Пусти ги, викаме! Ви паѓате, а јас летам! Види, па дојдело моето. Е, до кога само со морина ќе се расправаме? Не, бе, тоа е исто море. Се лажеш. Тоа е токму она истото маглао и мат море, по кое се стигнува до една друга земја пуста. Ангело на смртта! О, крало, крало на пуста земја! Па дојде душа да ваде. Са ќе не клава у кураво или у мртовскиот сандък и ќе не однесе у пуста земја. Господ Ангел, господ Ангел, по кој сте са дојден? А? Ама, господ Ангел, на мене денеска не ми е до умиране. Нешто неарно се усеќам. Јас воопшто не сум дојден. Јас сум сега од онаа страна на морето. Вие сте дојдени. Вие сте од онаа страна на морето, што во овој случај е оваа страна. Вашиот брег е, ехе, далеку од тука. Сакаш да кажеш оти ние сме пристигнали у пуста земја? Шо? Јас у пуста земја? Никој пат! Грешка! Господ Ангел, тоа е грешка! Зар не се чувствуваш пусто? Ама, господ Ангел, ние не дојдеме со кораб, ние дојдеме со запрежна кола, со кој не бехме? Со кораб доаѓаат природно оние што јас ги довезувам, а вие дојдовте сами. Простете, сега морам да ве оставам. Пристигаат и други душички. И нив морам да ги пречекам. Ама, господ Ангел! Наскоро ќе се видиме. Разберете се најпрвин со казанџијата. Свршете ги нужните формалности. Ајде, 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 Бегај, бе. Ајде, сега. Што треба тоа да значи? Тоа значи, оти сме се испејале песната. Сме умреле. А? Как така, бе, дом? Умрени без умирачка ли? Без госте, без ризи, без пченица, не. Гледајте, во морето доаѓа кораб. Да земе некој. Немој се бои. Ак сме сеа ние од другата страна, он не доаѓа да не земе, туку друштво не носи. Некој го е надрвил. Јарно викаш. Ние сме веќе земани. Е, бати, јарно тоа. Ако мислите оти сум умран, е са, јас сега ќе ви покажам. Ќе видите кој е умран, ќе видите. Стига, стига, бе, Фимче, ќе разбегаш човеците, ти веруваме. Црнак. Ак сме ние живи и ти си жив. Ак не сме. Е, ако не сме. Не ќе ти кажам. Не ќе ти кажам. Јас сакам да бидам жив. Сакам, бе, сакам. Бе, Саки, кој ти забрани? Гледај кој седе у кораб. Илјо со Андромаха. Е, бати кучето скапано и тук не најде. Илјо, шо ти така на тука? Здраво, живо, долноземци! Јак не верувам оти сте живи, а за здрави па и да не говорам. Среќа голема сме имале. Така со еден настрап. Двојчката уф еден сандък. Голема среќа, Махе. Значи, истина, умрани сме. Жалујте. Не е истина! Не е истина, бе, човеци! Вие може да бидете умрани 100 пати, ама јас сум жив, жив сум! Шо е, бе, Фимче, пали врескаш? Дека има ѕипане без паѓане. Ај! Илјо, оти бе, не знам, некоја торба костене или некоја паржоля да направиме тука жар-мар, да искористиме тие огине. Кој сака тука нештичко да има, требал да се донесе однапред, додека ош бил жив. Де го научи таа глупост, бе? Кој ти ја кажа таа? Од мајка ти. Е, бабата Фима. Не, она чујала од дедо ти Трендо, а он од дедо ти Марко од Прилеп. Ак не веруваш, питај. Е, шо, и она ле? Е, мале, мој мал. Е, шо? И ти ли си тука? Стварно се курдисала. Кој е тај дедо Марко, да му се мочам јас на муракето, мале? Важно кажал човекот: што дадеш со рака, ќе ти се најде пред Бога. Бре, Илјо, и шо имаш ти направено? Тука ош не дојдем, бе. Колиба, не гледаш. Шо е? Шо сте плейна? Шо сте заинале? Не варе се, не? Премрен Трендо. Јас са не сум премрен Трендо. Добро бе, даскале, шо право се љутиш? Ни даскал не сум. Помина мојот даскал, тоа беше му стариот замар. Ајде, стига ваучек. Ваучек, шо бе доучек. Стига беше. Саа сум Огнан Трендо. А дека е тронот што проповедаш од него? Не е веќе трон. Ама за тоа имам други работи. Ош поутре. Слуга, де издрпи ми о грво. Твој ли е тај казанот там, ти ги го тури тука. Мое. Слугата раководел с него. Слуго, кажи им што ти е работа. Е, тај е носачот на тронот. Јас не сум носач, туку казанџија. Еј, шо работиш ко ти казанџии? Тепсии ли калајдисуваш с дебелиот газ, а? За шо ти е таа армија? Сиктер, бе, јас тука човеци крештевам со врела вода. Додека не ве изврием, исплавам, испрострам, нема минуване. Абе, гледај да не зем таа барканка да ти ја наврам у газо, бе. Ти ли не нема брдо? Или чак, ти изгледа не знаеш кој си имаш работа. Е, фалбаџијо, оште нема да дојде лакаво. Шо бе, и умре ли оште ки претеше чепире ке фарлиш, а? Дедо, дедо, бе. Дедо, дедо, кажи ми ти на мене са, ние дек сме са, бе, дедо? Пеколо енергично го одбива. Каков пекол да влуче целиот деца со новосача да заграбиш целата земја са и целиот пекол, а? Биди малку поскромничко, бе, дедо ми. Тука секој народ си има свој дел, а нашио... А, нашио, дедо, а? Абе, нашио, вашио, кажи го как сакаш. Тава тука шо го гледате се вика задморто. Слуга, дај мрднеме малку на деко Героковски да згрее. Ај. Шо бе? Варе се ли мојата пашка, а? Ај, аморно. Слушнахте ли шо се случува с неа, а? За тава трпение. Оти ба ви не го слушате мојо слуга, а? Нејте ли малку да ва заври у араниите, смугите и ръгът да ви разкисне малку, а? Ајде, време е за бајнење. Не ме рабесуј многу, многу, та ќе те фанам за таа пашката, ќе те фрлем у тајтан. Долу. Нема тука веќе долу. Само огин е. Земната без тревка, а небото сафи жили. Гледај, гледај какви увикорне е пуштило небото. На секој огин по ен казан, а само ен слуга. Кога попешин да надвакса, бе? На кој прв да му угоди, а? За тава трпение и послушност. Оти кој не слуша, с мојата пашка работа ќе си ја бара. Папи! Кажи, шо ќе имаме нас тук работа? Јас да ви кажам. Абе, знаете ли ви оти и јас сум тука само гост, а? Мој е убо да ва пречекам, да ва предадам на аранџиите, да ва избајне, а од вас зависи и од други посилни од мене шо ќе биде понатаму. Е, не ли сте тукаше? Одек тутека, на тук ше ли те личи? Е, одек сте, бе? Од приватната држава или шо ја викат привремена. Ајде, и такво нешто ли? Е, дека? Насред море. Плива по морето коти биволско лајно. Она ме е врската със света. А однесе остана на лајното, а дел трендот? Морам да го надзиравам казанџиите да не му загасне огино. Да биде всичко по ред, как што е по законите, некој неизвриим да не остане. А после шо ќе биде с нас? Не знаете ли? А? Поарно да не знаете. Или па ако сте толку љубопитни, ја питајте го ангелот. И он ли е тук? Е? Тек си бе, црн ангел. Шо е? Шо па сакаш? Една душа за мауша, дали ти треба? Се сеќаваш кога бев кај вас од другата страна на ова исто море? Јас ти реков дека ние пак ќе се видиме. Како да не ми веруваш? Абе, тогај дојде преку ред внука да ни га земаш, ама она саа е там, дома, далеко од тебе. Шо ми молаш? Моите деца саа на сигурно. Мислиш? Никој не е премногу далеку од мене. И нем да се инатиш. Соништата на сите луѓе се раѓаат овде. И тука умираат. Сакаш ли да ја видиш твојата внука? Сакаш ли ти? Не, не сакам јас ништо да видам. Ништо? Но дали е тоа можно? Погледнете ги убаво овие сенки. Нема човек кој не се прошетал низ овие предели. Најаве или на сон. Погледни ја девојката во бело. Убавица, дојди. Гледај. Ох, мори мајко, и неа ле однела? Чекај само те зграпчам, црн ѓавол! Доста беше! Доволно се перчеше со зборови. Кера, кажи нешто на мама. мене оттука. Јас сакам дома. Дома! Дома сакам да бидам жив, господ Ангел. Те доловнем, Трендо, ам само ти сноваш горе-доле. Кажи кај се враќаш. Пеш ли? Јас та не сум тој, Трендо. Нели ви кажах оти јас не сум од тука, туку од приватната држава. Или поточно од Биволското лајно. Насред море. Им Сергии, уз пуста земна вршам трговии. Од свето живи зимам, а умрени им продавам. Оттака? Оти за кокоти. Од интерес. А кој видел аир од жив? Е, са ние тук ќе јадме ли нешто или немне црева? Пепелки ја. Е, шо, нели ва ареса пепелаш пугачи или въгленово алва? Само прво тај тука да ва изври. Ајде, имам јас трпение. Главно огино горе и не догорува. Не, лајна бе! Нешто многу важни се правате. Чинеш кој знае с какво царство повеле. Ангел! Ангел! Това ли ти е, бе, царството с кого се палеше? Ништо ли друго нема? А што ќе ми е повеќе кога ти си тука? И шо ќе ми правиш на мене ти? У тај котело ли ќе ме вараш? Пак сме на сеј умрени, нашите маки заврши. Завршија. Вашите маки, голав безумнику, доправа почнуваат. Само што тие нема да бидат онакви какви што ги замислувате вие, туку многу пострашни. Ба Фимо, оти ме излажа тук колиба да правам, кај на вај свет немало установачка. Кој вели дека нема? Е, нели го чуја шо кажа Ангел? Е, он ја игра своите игра, игра ја и ти твоите. Е, са шо ќе играам, зарод сум си ги забравил. Е, не го очекуваше се во. Не знам. Збунат сум. Душта ме е збунна. Енуш ќе ти биде збунна. Чекај само додек да дојдат црните. Кој? Не обрнувај внимание. Иди споко. Ба Фимо, оти ти на нас малку не ни помогнеш, а? Затова ли бехме комшии? Тава ли ни е фалата што те пречувавам додек премириш оттам? Не се возбудувајте, нема од шо да се плашите. Да, бе. Мале, мале, бре, мале. Јас не се плашам, мале, на мене. Дедо ми Трендо, жив, не жив, ќе ме врне од друга страна. Така ли е, бе, дедо? Ка ти тука, наместо да ме гледаш мене, ка чуваш колибата на Илјо. Да знам, да знам јас тебе. Ти мене никој пат не си ме сакала. На мене да те треба да ме сака, така ли? Бе, дедо, дедо, дај бе малкичко да те помазнам, опашам. Немме повеќе време за губене. Слуго, почнуј с крштање. Фаќи ги, ајде. Шо? Ајде, наредејте се тука еден по еден. Прво, да ви дадам билете. Без бутане, тука, дело. Ајде, ајде, Тончо, ајде, Тимче. Нека, јас сум бајнак. А ту нека, ајде, сапувај се! О, тури, тури, о, тури, уште една бркака. А така, а така, о, тури, тури го целиот казан. Бре, а така, о, еј, видете, каков волшебен предел. Мртва сум такава. Гука како бебе, ништо не разбира. Ако може са и да ни се испосере. Ајде, јас тука ќе седам. На кој престол? Шо му направи, бе, човекот го побудале. Баба Фимо, бе, ако не му помогнеш, сите. Овде никој не може да ти помогне ако самиот не си помогнеш. Тури, тури бе, тури бе, тури. А така, а така. Боже, шо се случува тука? Сте слушнале некогаш за жителите на иглените уши? Зашо? Абе, гонел ли некој пат црн врк? Шо говориш ти, бе, премрантре? Шо, не си видел црн врк со жути очи? Не. Поарно, оти коста ќе се дигнеш, ја така ќе ти наеш. Кај ќе почнат да те глодат прво унатре, ја оттук почнуват. Коските пукат кад игранките на студенило, сечко кај. Ама ние сега сме обрани, немаме месо, шо не може? Црните врци не јадат месо. Душа вадат и јадат. А јадат ли круши, скапане? Еднаш. Тебе ти се чини многу одамна, а за мене тоа беше вчера. Јас ти реков дека судбината не може да се надрасне со празни зборови. Сега дојде време да видиме може ли зборот во кој се колнеше да ти помогне. Доволно беше. Останатите не мораш да ги бањаш. Да го прекршиме еднаш и ние редот и законот. Е, каде се моите убавици? И врати го својот внук од блаженството. Премногу лесно се соживеа со ролјата. Е, па нема друго чаре, ќе морам да го трештам. Да ги оставиме сега малку насаме. Нека се искажат едни на други. Кога следниот пат ќе се видиме, од спомените ќе остане само пепел. Нели, слушате кај штракат сазаните, бе? Не се возбудувајте, тоа се црните врци. Шо може да гледате и така? Ај да кажем ти кучинава. Кој кучина, бе? Така ли са, бе? А, така ли са? Стига, бе, курник! Или ми, или лај, не ми е тоа кај другите. Дупката, бе! Е, Стојан! Најпосле ве најдех! Стојане, бе, удеки! Братче, и ти ли си тука? Сестро! Е, нема рула на ден! Е, па Стојане, од тук до Загреб и па назад. Дек си ти, човек? Еми, дек да бидам. Шо мож веќе ме забравихте? Абе, как ќе те забравиме, бе, братче? Така лесно, тука това е нешто обикновено. Абе, малку си зализан, да не бегаш од него. Јоте те, си куфнал тука като некој дождовник, масале продаваш. Илјо, нели го слушаш виенето? Шо чекаш јас добитко да ти очувам? Не. Овците, как ќе ги исколет, не се тука моите овци. А добитокот е бати стопанката, до кога ќе се, до кога само сарамијки им работа? Как да се обранам без кучина? Е, оти без кучина. Е. Остават ли твоите кучина тук така овците? Слушајте, преди малку одам јас така по Ракичинскиот мост и слушам некој лаа. Братченце, и на вај свет ли има Ракичински мост? Е, од да нема. Има. И Ракичински мост има. И Цареви кули, и Сувата река, и Таркајна. Всичко има. Е, шо? Гледајте шо најдех насред поле. Фрлен такалак. Е, Тркалако моите кола. Ти ли содроби колата? Не. Ти ли препарчи тај златен народ? О, не, тај што не сум ти сам. Не би сак на вас, туку на тие там, во темницата. Ка сте можеле да пуштате коњето, гладни да подигнат померата, фрш се да ги зеат. Па, Стојане, бе, а јас така, само малкичко ги растрчках, за да може поскоро да стигнеме там. Братченце, и кој ли ги виде? Виж, на поминуване низ самиот мост, гледам којне, оно камен, каменосени, до нив еден бабачко у црно, еден дедо у количка, нешто им шепотат. Премран Трендо и црниот ѓавол им направил некои магии. Чепча врепаци. Вид ли вид? Црни ли? Јок, зелени. Кој видел црн врк, да ти кажам? Говорам за виењето. Кој ли то? Кој ли са мој? Кој ли са мој? Они ќе ме врнат на мене. Там! Ај, тркалако мој. Никој да не смее да го чепне. Јас ќе си направам нова кола. Стојане, Стојане, ти си пооднапред тука, кажи ми што да правам. Ал премрен Трендо вика, многу жлти им биле очите на врците, а забите остри. Утка сам дојден, само виењето им го слушам. И само кружат околу нас. У стегат обручо. Треба да се одбранаме. Как с голи раце против врци? Викат. Викат оти имало едно место на крајот на пуста земја, дека што силата на црните врци не допирала. Така барем вика Ангело. Бе, Ангело, и ти на него му веруваш? А тука на кој друг можеш да се потпреш? Зад земјата на иглените уши има големо градилиште. Ајде ти, па ма пукаш, мале, мори мале, па ма пукаш. Неќам, неќам јас да слушам за земјата на иглените уши, неќам. Ти, што ќе успее да стигнат до там, а там това градилиште може да биде спас за вас, оти ако останете тука, ќе ви изеат црните врци. Ти корхо од виењето. Кој те трчка, бе, ангеле? Еј, ај у мојта колиба да ве скрием, са си јагнешки кож да ве покрием. Абе, ти оште с муабете ли се расправаш, бе? Абе, на што ти личим јас на тебе? За тава што им пашка у Евангелие да не ме плаш, а? Абе, нели гледаш оти и без небо небо разгрмувам и мъскавици без облаци правам, а? Што мислиш ти, бе? Ак сум се уплашил, јас не знам од што сум се уплашил, а? Учо, имаш ли си представа? Имаш ли си ти представа кои се тие што доаѓаат по нас, што ми јас пашка свил? Кои се? Е, види го ти, Илјо, кои се? Ама кои не се? Ги е видел ли некој па да знае кои се, бе, за нив не останува ништо, ма разбираш ли? Ништо! Можат да те натерат и името да ти забравят. Сичко што ќе чепнат прво у камен, а после у пепел го претварат. Само толку знам за нив. Си живеал ли ти некој пат у Иглин уши? А? А си живеал ли ти некој пат на тумбарко Топуска? Чекај, сега сум те опитам нешто, де трендо. Они, значи, ги скамениле коњето. Јас помислих ви. Ние! Кога бе ние сме биле против коњето? Абе, јас саках да ги поврнам, да ги раскаменам со зграмотевица. Ех, златни којне. Само ти мисли на нив, Илјо. На овците, на кучињата. А на шо мислиш ти? На воденицата и на паспаљо, на шарлано и на ќуспето, на црничките и на бубата, на гмуците од кревето. Е, слуго, каков е тај тркалак там, бе? Да не е од моите кола, а? Е, стој, бе, стој, бе! Доста е! Дека! Доста! Шо, бе, како може да ми такова? Доста! Ангел, абе, јас мислеа оти ти ќе си ми единствениот сајбија у пуста земја, а не излезе така. Јас сум тој што те чува додека самиот не кренеш раце од себе. Според тоа, јас сум твојот вистински господар и твојата последна надеж. Надеж. И на црните врати бегајте! Ние сме со вас! Сметајте на нас! Стојте! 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 Е, това са нашите нови гости! По-мили от старите! О, добре дојдовте! Добре дојдовте, наши мили гости! Слуго, оти не ги изври, шо казам, да не ти смрдат. Туку бегаш, од кога кучето бега од своје сајбија? Мале, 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 мале. Дедо, бе! Господ Ангел! Господ Ангел! Ајде, ајде, бргу, раскаменете ги коњите! И јас да вјаенам така еден и на заднички да го препливам матното и маглаво море и оттамо помош да ви пратам, деткове! Тај пат не дојде врцта, до кога само така ќе ни изцверува? Кој си па ти? Циу! Циу и на тебе! Ак те разбрах, Арно. Циу, циу, циу! Нек ти биде. Барче, шо си бе ти, комар? Јок, луша. Крутичка! Е, слушай, бе, ти! Ти, кога ти имаш намера да ципкаш, бе? Ние нямаме време с тебе да се разправяме! Одде си, бе, пријателе, или кој си? Едни ме викаат гнида од иглени уши, а други ме нарекуваат прша! Простете, ангеле, поради оваа мала шега. Ви носам поздрави од мојот господар силниот. Господарот мој, ангеле, многу е зачуден од вашата колебливост кон новодојдените. Абе, пријателе, да не си ти црн врк? Готово! Готово! Ги нема, ги нема црните врци. Црните врци си ујде, нека не ви ги нема. Навистина, а се почакни! Ангеле, пратен сум поради пропустите во процедурата. Постапката треба да се забрза. Каде е казанџијата? Казанџијо, што чекаш? Ајде, избањај ги малку да им олекне. Дре. Казанџијо, реков ли јас нешто? Испрскај ги со водичкава сите. Слушаш ли? Има премногу умирачка околу мене. Е, па таква ти е работата, ангеле. А и не може да се каже дека ми е жал поради тоа. Ако смртта не е доволна да се умре и исчезне, тогаш каква е смислата на сиот мој труд? Пардон? До кога ќе се умира и поумирачка? Па редот е таков. Редот е да се умре, но не и да се заборави дека некој некогаш живеел. Нема доволно место, Ангеле. Гнидите не зафаќаат место. А душите се шират насекаде како чума. Не може и да се помине од нив. Што ќе биде сите ако почнат тука колиби да прават? Што ако почнат сите да вреват: „Јас сум ова, јас сум она“? Кој ќе ги слуша? Мора да се сотрат веднаш. До кога тоа мора? И секогаш едното е исто, и исто, и веднаш. Зошто? Најдобро е веднаш. Господарот мој, Ангеле, ве потсеќа на вашата должност према законот. Тие не се избањати, а прописите тоа не го дозволуваат. Штом забележа дека се направи пропуст, мојот господар силниот веднаш ме прати. Тој е господар на што? На ништото? На празнината? Пардон? Да не им ги жалите, можеби грешно и да се помисли, животите на вашите поданици. Нека си живее секој со она со што умрел. Зошто и тоа да му се одземе? Ама тие се прости и горди. Не е за слушање тоа што го зборуваат. Треба да бидат извриени, а после нека си ципкаат во иглени уши, кој им забранува? Тоа не можам да го дозволам. Ангеле, тие се твои само до умирачката. Сега нив треба да ги доумри мојот господар силниот. Тие сега се негова храна. Кој тоа ќе го спречи? Јас. Тие повеќе немаат никој поблизок од мене. Јас ќе им помогнам. Ќе бидам со нив и во смрт. Ако ми поверуваат. Пардон? Ќе сметам дека не сум ги слушнал вашите зборови. Но господарот мој сепак морам да го известам. Не исчезнува лесно еднаш што она било живо. Не. Ангеле, твое беше да ги умреш. За другото не се грижи. Што умрело мора и да доумре. Но не од смрт, туку од нешто многу пострашно од тебе, Ангеле. Слуго, прскај! Илјо, внимавај сега добро на себе. Ти ли се најде сега на моите рани милем да клаваш? Казанџио! Дек ме е бркалката? Од кога тоа туѓиот слуга му наредува на слугата на мојот слуга? Шо бе ти, куче со шилкави ушина? Од кога ти му повелеш на мојот слуга? Од мигот кога ти самиот се смени, Огнен, прекршувајќи го законот на пуста земја. Кој сака да господари со оган, мора да ги исполнува наредбите на оној што прв го запалил огнот и врз него го ставил казанот. Гни таа поголемо од бошката, а премрат? Седи, мандро цивко, да не те расцевкам. Јас си го слушам само мојот господар. Ама со оваа работа раководи мојот господар силниот. Слуго, прскај! Имам јас кој да слушам силно. А така, значи, а? Побуна. И тоа од оние кои што се должни да го спроведуваат и почитуваат законот. Е, па казанџиската работа и самиот ќе ја свршам. Ќе видиме кој последен ќе цивка. Сега мора да ги оставиме сами. Сами мора да се свестат. А ние најпрвин да одиме да ги раскамениме коњите. Аха. Додека не станале пепел. Ајде. Одиме, одиме, одиме. Мајке! Сестро! Мајке! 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 Сети се! Сети се, мајке! Врне дожд! Врне дожд! Шо излева по дождо? А? Зо. Зо. Зубица. Зузу. Зубица, мајке. Илјо. Илјо. Ти кажи. Кој? Кој? Вечната игра почна. Прво, ви го сплетам јазикот, така да не можете да се разберете. Шо е сеа тоа? Кога се наваѓам на Иван Пазари? Кој ме донесе тука? Чек да го питам момчето. Еј, пријателе, де сме сеа ние? Шо се случува со нас? На кој език говори тај? Да не сака да му го тепа. Шо мелеш бе на тај врапчав език? Кои се тие човеци? А? Чиј е тај народ? Еј, луѓе, турејте ме цар да ви бидам, па да видите каква правдина ќе изедете од мене. Шо шепота тај с народот? Да не сака некоја истрага да спроведе подгоре и ја баш да ме извади. А, најарно ќе е да го обесам. Тај го пушта по друго зин, та сам со себе муабет си прави. Еј, колку е сатот? Шо сакаш, бе, барче? Време е да му се фрлам. Викам, чука ли камбаната за ручок? Добро, така да го измесам. Толку јазици јас у свој век не сум чујал. Сигурно тие двојцата нешто дрнкат против приватната држава. А, ќе напишам јас писменце до власта. Така и така. Од тај и тај. Еј, од дек сте бе ви? Од чиј мала? Па, не пушам. Ќе те изедам точно на пладне. Јас јазикот мој не го откажувам. Еј. Знаеш ли как се вика това по нашенски? Таркалак. Каков тортулак? Некој ја скршил мојата кралска кочија. Ами таа е тука арно под гон, таман е заколенеше. Арно, ола. Ич не ми е тешко, ќе ви бидам цар, ќе ве сечам, ќе ве печам, ќе ве викам стадо. Волшебна кочио, кажи ми каде се моите волшебни коњи? Еј, чамошлив, пуштувај тава шеј. Шом сите се клајнат на тава шеј, ќе треба да е тава шеј многу важно шеј. Види ти, види. Златен таркалак. Е, са ќе разберете чиј е. Круната е моја! Дај едно главник за това магаре. Абе, са ќе му изгризам едно парче од буто. Царски газ касаш поданику! Шо ме тепат? Значи, не сум цар. А не се сеќавам некој пат да сум работил негде нешто. О, лошо ќе ми стане. Не знам дали сум јас, јас или сум некој друг. Омран ли сум, баба ли сум, дедо ли сум? А? Може па јас не сум ни човек, ни животно. Туку растение. Ја, од сите страни ми растат гранки и лисија. Ја, види ти шо обвинили. Как така до сега да не ги видам? Бугели, а, ќе си го присвоам това поле тука. И ќе си го наречам Тушова мера. Турли, турли народ околу мене, а не знам ни кој сум, ни шо сум. Ни име им, ни јазик. Е. Шо се правиш ти, шарлоњ, бе, ти? Как немаш име? Имаш име. Дончо си ти. Дончо. Дончо. Шо кажува тај човек? Дончо. Он ли така се вика или мене така ме вика? Дончо. Твоето име е това. Дончо. Дончо. Тај тука. До тебе. Тушо. твојот верен придружник. Забрави ли како чувате магазинот со смоков? Кој кажа смок? Шо беше тоа многу арно ше? Долни пари. А? И на смокот ли забравихте? Шо ма гледате како малаци? Ајде, разбудувајте се. Разбудувајте се. Разбудувајте се, бе, да не ви ги расчукам тие главите, па да видите кај се забраване, тава шо не треба да се забрава. Стопанката, дали од таа пуста ракија или од нешто друго, ама цел живот ми помина ко ту магла, на ништо не се сеќавам. Ил'о, и ти ли не знаеш кој си? Арна работа. Еј, и на таа тука ли забрави? Погледни, Ил'о. Ил'о, домаќинката е она. Андромаха. Ил'о, погледни. Ајде. И ти го момче да не забрави. Погледни го. На времето баја опнан маж беше. Сега малку се е свијал, ама има име. Ил'о се вика. Ил'о. Ил'о м. Ил'о м. Е, Филче, погледни. Погледни там. Погледни га бабичката на Рудано. Мајка ти е она. Мајка ти е, Филче. Еј. Мајка ти е. Мајка. Мајка ти е. Мајка ти е. Оти ти, мајка, тука седеш и просаш, а немаш ли син, па да те чува и да те гледа? Туку сакаш, мајка ти, поредокот за пеза да ни го правиш, мајка ти. Еј, дете Редо! Дете Редо! Дете Редо, де си? Дедо Редо! Дедо Редо, бе, ела тука да помогнеш! Дедо Редо! Панфило! Панфило! Оди скоро, викни го татко ти. Нека го најде Ангело. Нека се поврне, да ни помогне. Лоши, не лоши. Такви сме. Шо? Поарни ќе станаме, ако не изреват. Ил'о, бе, нели ти кажах да мислиш на овците, на кучиите, на којлето? Кој? Ти, Ил'о м. Мисли на којлето шо будикат по мерата. Овците да си провериш од трлото. Ил'о. Мајке, мајке, и ти ли си забрави името? Нема гледај така. Шо се правиш? Бункашлива? Кој си ти? Шо сакаш? Сестро, сакам татлии со младо сирме. Млечник да ми направиш, скатурник да ми извртеш. Шо ме гледаш така? Сам ли ти ме оставате? Сам ли? Ајде бе, деца, разбудувајте се. Разбудувајте се, оти на сила ќе ве разбудам, Ил'о, разбуди ли се? Да му се читнам на тај дебилион. Оти нешто мави у желудикон. Ќе биде да го гризнам тај кусион тука, оти ако не го гризнам јас, он ќе ме глодне. Разместувајте се, бе, човеци, додека има уште време. Ил'о, Ил'о, кажи гумно! Гумно ќе каже. Помина вашето кажување. Сега ви остана единствено меѓусебно да се изедете. Слушај ти, врз се јадат едни со други. Ние сме човеци. Разбираш ли? Човеци сме. Е, повеќе не им треба спомен. Самите се споменици. Во кралството на иглените уши сега ќе биде нивниот нов ден. Таму везден ќе си цивка. Но нема да знаат дали бараат нешто што загубиле или пак трагуваат по загубеното. Така ли е, Ангеле? Изгледа задоцни. Татко, јас видях как ги разкамени ти којнето там на моста. Помагај, ти имаш сила. Помагај. Помагај, татко. Полесно с којне отколку с такви ајване. А ако самите не си дојдат на акъл, кој може да им помогне? На мен не ми останало ништо друго, туку право в приватната държава или на Биловското лајне. А там ќе си кротам, ша. Ќе докротиш и ти, Огнен. Еве, прашај го својот господар. Ни времето не е вечно, а камоли приватната држава на Биволското лајно. Шо дардоре тај? Во овој свет за никого од вас нема спас. Шо ломоте цивкото? Сака да каже дека овде и за нас нема спас. И нас ќе не снајде истата судбина. Само малку подоцна. Што мислиш? А шо има да мислам, ако така, нема друго, ќе морам да го поврнам Илјо. Ќе го научам и да чете и да говори. Нема шо. Ќе станеме сојузници, ќе ги трпам неговите фалби, ама поарно тама отколку да слушам такво цивкан околу мене. Абе, стига ние за алајче на чужди души бајнаме. Време е да мислиме малку на сопствено интерес. Ајде, слушај. Илјо! Илјо, бе! Абе, ти и од мене попремран излезе. Ај, стануј, бе, ајде. Ај, стига това спиене. Стига, бе, ајде. Тоа нема да биде доволно. Сами мора да се свестат. Паметењето е сега нивната последна татковина. Сами мора да се сетат. Де ги снема ти сенке? Слушај, а јас ќе ги будам с мъскавици, а ти им ги собери сонишна бел, ќе се пресвестат. Сакате кога гореа градовите? А? Градовите се како мајки. Морате да се сетите. Одевте на утакмица, на стадион, кон главниот влез. Беше летен, сончев ден. Си врвевте така низ паркот, по патчето, низ тополите, кон главниот влез. И беше лесно на душата. И тогаш, тогаш. Ама деле! А? Јас денеска работам на билетно преку подружница. Јас сум вратар, пуштар. А јас сум На корабике! Ќе покаже колку победник дали ще? Е, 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 е! Знаете ли кој филм игра вечер у баш? Улица. Абе, тука нешто до сами да видите. Еден бабач. Ја така, ќе го замотат със себе си. Еден синџир, не раскопче се. Е, ќе го замотат, ќе се надува, нали? Па! Па, уште веднаш! Па, ќе го замотат. И така, 100 пати, 1000 пати, сат и пол, бе. О, младата! Гледајте! Гледајте! Шо е това на патот? Тркалак! Е, шо? Еј, мојот златен тркалак! Шо надусети тука? Кола, бе! Смири се, колата е тука. Којнето, којнето да ги на... И којнце тука, всичко е тука. Гледам дождот престанал да вали. Се свести, си придојде. А, си придојде, ама оште акалу не им е дојде. Ај, до кога ќе га мачеш ти, мојта момичка, црн ѓавол? Ме позна. Штом рече црн ѓавол, ме позна. Бреги, тука некои огине гора. Оште горат? Ама не ти, други. Ил'о, нем да забраваш да кажеш леб, вода. Вино! И вино, Ил'о, и вино, Ил'о. Абе, нели си бехме допреги дома? Нели јавно си го даваме на дека фудбало и некои не врнаа, таман саках да му скапам муцката тај судијата. Чинам, цел ден сум седела под некоја шарена ладовина. Мислам, душта ќе ми летне. Само нешто ме маче, шо биде с нашата внука Гено, Гено. Гено? Гено. Гено, Гено. Таа не е тука. Си спие спокојно во својот кревет. Тоа што го видовте беше само нејзиниот сон. Значи жива е. Не, не си ја земал. Спи и сонува. Фала ти, ангеле, фала ти. Кажи фала, оти без него топ не ве разбудуваш. Ти навистина стана нивен сојузник. Ти ги раскамени. Ги раскаменија нивните спомени. За фудбалот, за сопствената ништожност. Какви и да се. За пепелиштата. За она што можат да го наречат како свое. Зар не им јавивте пред на фудбалчета крв? Со времето ќе се припитомат. Градбата од онаа страна на заборавот е дело на луѓе наликнани, не на демони. Пардон, зар наликнани? Реков, наликнани, не на демони. И там реши да ги водиш до градбата низ иглени уши. Да. Ќе го известам за сѐ мојот господар силниот. Кој ќе? Кој? Ха, сега, баш сега ми текна кој сам. Јас не сум ни камен, ни дрво. Јас сум... Полудее од радост што се најде самиот себе. Збрагел, јас не од таа страна. Шо е пропаднал некој кирлив батак? Вие фаќајте кој на дека, а моето се знае. Правец, приватната држава или на Биволското лајно. Слуго, ајде, прегнуви се, ајде. Шо бе? Дедо, дај рака да ти бацам, па да ме ослободиш од слугувањето. А кој мен ќе ме возел, а? Проводи. Пушти ме и јас да проводам. Да проводам? Ајде да пробам, ајде. О, ама, а нема ли никој пат веќе да се врнеме дома? Ич ли баиро веќе нема да го видам, а? Мож ќе се најават горе некој друг пат. Арно викаш. По горниот пат право дома. Хеј, ќе ги ангелосаме живичките некоја рана пролет у качунки време и миндер кад цртат зад Водочкиот манастир и фартуните и чамулигите ка летат на водочкиот ветер. Јас повеќе не сакам да бидам ни премрен трендо, ни огнен трендо, ни даскало. Заврши мојот даскалак. Не ми треба повеќе ни пашка. Јас сакам да си останам това што сам си. Трендо Рогозинаро. Од сеа до крајот на дујната трски ќе сечам и рогозини ќе си плетам. Додека сам јас с вас, вие не. Од ништо да не се плашите, ни од умирачка, ни од живејачка. Керко, тргнаваме ли? Еми роденот кој ќе го биде? Еми, јас ќе те одменам. Браво. Ајде да тргнеме, да си го видиме касметот од другата страна, дек шо мре за кажеме народ на идните уши. Ак не изгледат там црните вци. Јас не одам на там. Јас ќе бегам на оваа страна. На која страна бе, синче? Ќе одам напред. Е, там. Ами там е мор. И шо ако ќе го пливам? А ќе имаш ли сила, малку си ми дебелко на мајка. Ќе го пливам, мале, ќе го пливам. Сеа дедо ми иде на таа там страна и ми га остави количката како на прв и единствен наследник. Она ми е сигурен превоз до приватна држава. Така ли е, дедо? Ајде, остани. Там трговец ќе станам. Живи човеци ќе менам за зајре и мртовци. Дедо, ќе ми ја даш и пашка, за да можам да карам колци с неа. Колку добар мојот дедо! Али е леп дедин реп. А, Фимче, арно викаш ти, ништо без трговије не било, шо? Не е лошо и јас да се прошетам, да го приватизирам моето претпријатие Македонија. А пеш по море оде ли си? Абе, чичмо, и сега кон? Сектор сам, бе. Он е од стариот заман. Е, ние сме од новиот, па затоа сме тук зашупани. Ба, Доне, ние мораме да се врнеме на земјата, да си обидеме претпријатието, разбираш ли, не сме отчетани. Мај, по толку години стоката 100 пати отписа пише, не? А, јас ка карам количката, бе. Знаеш каква сила добијах са, и сите тука пастарма да ве направам. Бе, зашика, може веќе нема да се занимавате со магазиито и со смоко, ами со градове. Е, какви градове? Со Балканите. А не, лажете исто. Дедо, ајде, благослови не там да те заменаме на пилотско. Как не изклевкат? Ак не изклевкат, еглента уште не ни бега. Се так станат прши и ние не гледаме прши. Му фали ли нешто на цевката? Јарно викаш. Дедо, бе! Се човечето преспокојно се живее. Ќе не благословиш ли ме, дедо? Ава јок се чинајте, бе. Јас се качувам во количката. Стој! Дека количката, бе? Таа за еден човек, само за еден, само за мене. Бегај ти. Ајде. Она мој граб, она ќе му однесе од царството на мртвите во градината на земскиот рај. Ама без змеи. Да, бе, само со смокове. Ајде, прегнуви се, слуго. А, слуго, не слуго, молим ти се. Господин, кој не ќе ми кажеш, инак не те теглам. Добро, ајде ти отпозади. Ајде. На пашка. На пашката. Ајде, ак се откачи. Ак се откачиш, врни се за јајцата. До тек да стигнеме до лајното, јас ќе се лајносам. Не ќе ме да трчам по вас кад загара. Ајде, слуго, ајде! Господи! Господи, а, Господи, фала, Боже! Ајде! Одиме! Заби! Е, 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 е! Да тргнеме најпосле. Секој на своја страна. Слуго, шо правиме сега, бе? Кој ни се сега да дееме? Кој ме ќе ме воза сега, а? Ај, качи ме на грбо, ај. Само како пријател, а не како слуга. Арно, ај, ај, таро да не те скашам, ај. Јас нигде не одам. Но како тоа? Ти повеќе не можеш да се одделиш од мене. Сега си мој. Мене ми припаѓаш. Може да ти припаѓам и на тебе, ама само твој не сум. Јас припаѓам и на жена ми, а и на себе си. Но ти повеќе не можеш да се одвоиш од мене. Е, па, ак не можам, тога остани ти. Што ни фали тука? Имаме огини, марни, да се избајнеме кај ќе посакаме, да улекнеме на душ. Илјо, бе, пади инат ќе караш. Ти ак сакаш тргни, јас ќе останам. Е, как да не? Само ќе тргнем, без домакин. Дек да одам без тебе? Жена без маж, като мъла без глава. Јас останувам, а ти би. Но нема ли пак да задремеш, да се смрамнеш? А, не повеќе. И на сон ќе бидам будам. Ано вика Стојан, сек си бавам колиба, уџак, бунар, плот, куче, се таа пата ќе ја карам. Стално ќе проверувам дали сум тука. Ќе се штипам за образо, да видам на се ли сум, на лажа ли сум. Ама се две го правам това, ќе бидам тука. Жив. Жив, не жив, важно тука. Ак не дишам, други ќе ме дишат. Добро, зошто не сакаш да дојдеш со мене? Не те интересираат ли градбата и нејзините градители? Другите, нови светови? Това не се мои светове. Секој својата бубла нек се гледа. Мојот свет е тука. Тук си направих, не, тука ми беше кажал да направим колибата. Е, тука ќе си скопам бунар, ќе си посеем пченица. Стига ме, не ми требат на мене кулима, Анѓеле, стига ме кулима. Збогум тогаш. Мислев дека без обликот што јас ви го давам, вие повеќе не постоите. Но кој знае? И моето знаење не е знаењето на сите светови и на сите времиња. Збогум. Е, и таа виде. Кој мислеше оти еден ден и това ќе дојде? Шо се може тука? Живот? Се сеќаваш ли едно време ка одеаме на тилци на миндалто? Ах, да можам саа да видам само еден расцвтан миндал, само една шлупка од орех. Успокој се. Е, а се сеќаваш едно време ка џунгораа чечирашките на ветро? Ах, да можам да видам само еден мајски златен бумбар, ка брмче се стии сино-зелени крила. Бззз. Е, нем да заспаш. Едно време ретко бееме заедно. Сега тука нема бегане. Бар колибичка си ме. Стига е. И таа виде, до тука е. Нема веќе одене на мај, ни на светилии, со светилии, до светилии. Вечно тук ќе си останеме. Убаво е. Мен ме хареса. Само си мислех нешто. Кажи. Нели е време да и потераш овците? Да станеме да ги измолземе.